Ние треба да почнеме да градиме фабрики за ѓубре, каде ќе се селектира ѓубрето и од тие фабрики, како што има најмодерна технологија во светот, ќе се произведува струја, тули, вода и све што може да се произведе од ѓубрето. Се селектира. Замислете, во Сингапур, од пластиката се произведува асфалт, поквалитетен него што се произведува од оваа писата, нафтата, како и да е. И тоа. Значи, производите на... Значи, ние знаеме дека ако може тоа да се прави во Сингапур, ако може во Германија, ако може во Америка, Русија, не е битно во која држава. Ние само треба да доволно да имаме пари, а може да имаме, ако не се крадат, и се разбира Битола, ќе зборувам на таа тема за децентрализација. Значи, поразлични сме од сите, затоа што јас лично, како човек кој што е роден во Битола, кој што има 30 и нешто години искуство во Америка, како бизнисмен, спортиста, значи, јас можам, морам и знаам со моите луѓе како да направиме една здрава животна средина и како одма сега, а не за 20 години да се постават филтери. Значи, штета што Битола 35 години, поготово последните 4 години, ја водат неспособни луѓе.